По не знам кој пат се потврди она што секојдневно го говоревме, дека ДПМН не може да донесе никаква промена. Кадрите, кандидатите кои што ги даде ДПМН се оние истите кадри кои што беа и на изборите во парламентарните избори во 2020 година, на председателските избори во 2019 година, кадри кои што нудат изолација, безнадежност, бесперспективност, враќање назад, блокади, обструкции. И повторно на овие избори, тие кадри ќе бидат казнети од граѓаните, односно граѓаните масовно ќе дадат подршка за СДСМ и коалицијата, за Пендаровски, за државата да продолжи по европскиот пат, за подобар стандард на граѓаните, за европската приказна да продолжи и сето она што значи прогрес на државата и прогрес на граѓаните. Во делот на кандидатите на СДСМ и коалицијата, во прикрае постапката, внатрепартиската постапка, течат и разговорите со коалицијата и за многу скоро време ќе бидат представени пред јавноста кандидатите и за носители, и за коносители, и сите останати кои што ќе се најдат на листите за парламентарните избори.